Учениците од Средното медицинско Јане Сандански ги собраа првите три награди на општинскиот натпревар по прва помош во конкуренција од 150 ученици поделени во 25 групи. Три екипи од ова училиште се покажаа како најдобри. Јас бев лидер на екипата која што го освои првото место на општинскиот натпревар и со тоа се пласиравме на републичкиот. Во втората недела на септември ќе се одржи во Кичево. Подготовките не беа лесни, ние се подготвувавме и во Црвениот крст и со нашата менторка и сепак на крај, поради големите подготовки, сето тоа нам ни беше многу лесно и успеавме без никакви потешкотии да ги изведеме сите повреди. Во склоп на натпреварот, учениците знаењата и вештините ги покажувале на три пункта. Првиот пункт се состоеше во тоа што имавме реанимација и странична положба. Вториот беше имавме нож во коленото и крварење. Исто така во третиот пункт имавме повреден, паднат од точак и исто така големо крварење. Постигнатиот успех е резултат на напорна работа и вежбање. Се подготвувавме многу и задоволна сум со тоа што го освоивме второто место и се гордееме со нашиот успех. Страното тело беше најтешко, иако бевме доволно спремни и за потешки повреди. На ваков успех, учениците од Средното медицинско училиште Јане Сандански се надеваат и на државниот натпревар.